Пред околу десетина години во Фокус пишував анализа за случајот со набавката на тенковските делови на екс-министерот за одбрана господинот Владо Бучковски, за кој тогаш се водеше судски процес. И во една таква нели атмосфера сметав дека треба да направам анализа и коментар на она што се случуваше се околу тој судски процес. Во еден од контекстите го споменав господинот Владо Поповски, екс-министер за одбрана, кој во два наврати беше министер за одбрана и во 90-тите со СДСМ, но и подоцна во 2000-тите години. И во еден дел од текстот напишав дека тој бил министер за одбрана во време кога е поставен директор во фирмата МЗТФОП, која всушност беше една од значајните алки во таа набавка на тенковски делови, што беше погрешен податок. Имено во тоа време кога бил поставен директорот на МЗТФОП, господинот Владо Поповски не бил министер за одбрана, но тоа беше податок кој јас го бев прочитал некаде и бев многу сигурен во него и не го проверував, иако стануваше збор за аналитички текст, нели, а не за текст истражувачки. Господинот Владо Поповски дојде во редакцијата на Фокус, беше многу револтиран и грубо се однесуваше и кон нас и кон мене. И се закани со тужба, викаше на глас. Јас на сличен начин му одговорив да ја напушти редакцијата доколку вика и не сака да се разбереме, но потоа ги смиривме тоновите на разговор и се согласивме дека настанала груба грешка која јас не тенденциозно и ненамерно сум ја направил без да ја проверам. Тој се согласи да даде интервју за Фокус во кое што ќе ги објасни сите аспекти на аферата со набавката на тенковските делови за која тој имаше сознание бидејќи подоцна повторно дојде како министер и на крајот случајот заврши и со нели мое извинување во текот интервјуто и со негово интервју. Поуката од ова дека без оглед на тоа што сметате дека одредени податоци и факти ги знаете, дека сте сигурни во нив, добро е да ги проверувате кога особено кога за тоа се споменуваат личности без оглед дали се политичари, бизнисмени и така натаму, ако се во одреден контекст на нели суптилни информации како судски процеси и од тогаш се обидувам да ги проверувам сите податоци за кои што иако сметам дека се точни.